Обично слободните денови ги поминувам овдека. На планина, што варам на планина? Немам друштво. На планина идам многу ретко, затоа што немам друштво и во нашето школа нема планинарски клуб. На планина не сум била никогаш. Немам, зашто повеќе немам време, претежно учење, а саботи неделите у паркот најфино и тука собираме друштво повеќе, така. Сам на планина пешачење треба друштво, треба време, опрема исто така. Боље устанче да седиме, слушаме музика, друштво, него да идам горе да пешачам. При нашиот факултет постои планинарско друштво, меѓутоа јас не сум член, може би поради тоа што и не сум заинтересиран за планинарење. Се јавува по некоја желба да одам на планина, меѓутоа повеќето времето ми поминува овде во Скопје. Тука многу убаво се гледа пејзажот на кај Солунската глава. Таму гледате онај превој што се гледа. Да, денасот, јако е масно. Да, јако е денеска магловита, ама сепак убаво е. Се гледа. Така можеме да направиме план кај и кога да одиме на Лисец. Онај снег што се дали види, тоа се Салаковска језера. Така, а мако полево по лево овамо, тоа е таа. Правац на коде што би требало да имамо сусред со Тито Велешки планинари смо били заказани во минатата недела. Од овде како трнеме за Лисец, многу потешко ќе ни биде. Многу ќе се завари. Ја мислам најубо преку Карадица, кој што се догорохме. Нели така? Да, имам. Ја мислам да, така. Мене се чини така, да, али мене ми се чини да, добро, ми ја верно вика смо до Карадица да се. Ама имамо еден огромен спуст од Карадица кој иде надоле. Па да. Повторно има да се качуваме горе. Така, ама довдека по-лоше. Ама од ова уште по-горе. Преко Конска река тогаш немамо ниту еден спуст голем. Пред 10-15 години на овие план имаше многу поиче младина и многу поиче љубители на планината него што има сега. Нажалост, пред долго време, не долго много, као што реков пред низ години, немаше ни асфалтен пат, немаше ништо, док денеска и пред асфалтни патишта и поред поголеми можности, се помалко и помалко имат љубители на планината. Не знам што би да можел да кажам, дали младинава е појче зафатена со други работи. Дали младината денеска појте спортот доле во низината е интересира? Спортски игри, атлетика или друго? Пред низ години не беше ништо чудно на овие места кај што сега стоиме, двајца или тројца луѓе, видите групи на ученици заедно со своите наставници кои одат на планина, се рекреираат и воедно стекнујат се поголеми знаења за својата
Република, своја татковина. Видите, овој дом кај што сме сега, почна да се гради 52 година под иницијатива на Планинарски сојуз на Македонија и се заврши, приврша некаде кон крајот на 54-та, 53-54 година. Под много тешки услови, без пад, без механизација, на коњи, се носише целиот материјал и видите овој дом кој сега веќе е пред пропаѓање, пред низ години беше китка од планинарските домови во Македонија. Беше убав, уреден, чист, полн со луѓе. Секој пат во секој време може човек да најде топла соба, еден топал кат кај што можеше чисто да се одмори и да се рекреира во овие убави предели кои гледате околу домот. Нажалост, денеска се појче луѓево останува доле и никој ми се чини на крај не води сметка за обстанок на овој дом. До 70-та година не беше путто изроден горе да иде коли. Од тога намо више се прекинал послабо, послабо. Нема ни млади не иде, ни стари, много слабо иде народот. А понапред ја памтам. Ја со Кошови идем у Скопје, товарам и деци, ќе дојде у планина. Дучо, Кранго, никој други, Трајко, Стојко, никој други. И сега гледам много слабо народ, не знам зашто е путот тако е направена, а заузан тие млади, не знам. Старите скоро се старе и слабо имаме пресета на домот. Во свој живот, уште као дете, со своите другари и другарки, као ученици, сме оделе во коријата на Скопје. По разни манастири, не подалеко, толку било можно да се пристапи, но со години наред. Како растевме, како се развијавме, све подалеко и подалеко одевме. Ете сега во своите 70 години, можам да кажам, сум обиколил многу наши места, планини, со друштво и со разни други организации. Станав татко и тоа го пренесов и на моите деца. Така да и они во својата развитак имаме многу убаво детинство со нивното друштво и нивните другари и другарки. И еве и денеска, току речи и внуците, децата на моите синови, исто така по тој пат. Полни се со здравно, жизне радости, активности, винаги активни во целиот свој живот. Неоспорно, прво е да одговори на своите обавези, ако ученик, као добар ученик да биде, след тоа наступа сите други спортски активности. И надпревари взимале учество и така натаму. Нашите деца, нашата омладина, треба да и се даде можности да се афирмира. Секој жив човек, ако знаете, уште малото дете сака да се фирмира, а камо ли нашиот младинец. Но, како би кажал, многу родители не давале основа. Основното училиште се добија во домот.
сите тие активности спортски може само дома да му ги даје. А после тоа доаѓаат спорт организации друштвени кои понатаму ги развијат сите тие активности. Ова наша прекрасна и преубава планина Китка овде што е каде што се сега наваѓаме. За жал, видите колку мало, наречено млад свет данас го тука има. Видите, јас сам веќе над 60 година возраст, старост. И можам да пешачим по 20 и 30 километара без за одмор. А од каде ми таква сила? Тоа ми е сила даде од планина. За жал, или нема та традиција уште, или кој зна што е, па не, немамо такви, тако масовна омладина да посетува овие наши краишта, наши планини. Видите, на жал, имали смо дом за планинарски дом во Караджица, па планинарски дом на Равно во Сковска Црна Гора. Тија домови су скоро пред паѓање, растурање. Поради тога што нема кој да ги одржава, нема посета, нема интерес за тие домови. Тоа е жално. Од друга страна, ми се чини дека би требало за омладина да се запозна и со една друга многу важна задача или улога на нашата омладина во данашните битие. Наша омладина треба да се запозна со нашите планини. Утре и нената улога во народната одбрана. И да се запозна со планините, разумете. Ево јас кој сам, јас сам родом таму од Херцег Нови, ги знаем сите планини во Македонија. А нашата омладина овде која ту живи у Скопје врло мало ги познај, барем колко и ја, колко и ги познаем овде со кои расправам. А нашите планини, наручно што се планини Бистра, па Кораб, па река Радика, па тие наши реки, па слушајте, па тоа е поубаво него што имаме у Шведској или друге планине, разумеш? Ал нажалост не можемо да ја приближимо до народ, не можемо да ја популаризираме на начин како што тоа може да праве или Словенци или што праве Шведјани и така дали. Од 61-ва овде сум домаќин од домот и чувар. Од 61-ва доаѓаше повише планинари, студенти, школски деца. Али сада сосем мала и ефтина не е толку скупа, 7 динара спавање. То не е нешто скупа, не може да го исплати, него. Сада више се смање, нема. Помала више завршени на крај. Овој пут сме дојде на Китка и тоа со кола до Преслав. От тука пешки за едно саат време, саат и 15 минути. Порано имаше поголема посета на овој крај, меѓутим у последно време тоа е многу послабо. Порано ние идевме дури од Драчево, а и од Горно Количене често пешачиме по 3,5 сати. Тога нормално и домот се градеше, тоа го направивме сите со ударна работа во која учествуваа планинарите, армијата и други некои друштва. Денеска и поред тоа што постои домот, посетата е многу слаба и мислам дека за младината тоа треба да биде многу важно, затоа што тие се они што треба да ги продолжат тие традиции на планинарењето. За прв пат доаѓам овде и стварно се воодушевен од убавините на овој крај. Не само од убавините на овој крај, него и пречекот во домот, домакинот, баазите и така. Имено, можам да кажам дека убавините што ги има овој крај, мислам, свежиот воздух, околината, зеленилото што не обкружува, е оно што ние не можеме да го имаме во градот. Разбирате.
А од друга страна пак ме разочарува фактот што многу мал број на посетители овде доаѓа. Повеќето се се така постари планинари, доека оние кои се помлади, мислам оние кои се на возраст како јас, мислам она наша така да речем помлада генерација, тие се многу поретки овде и тоа е еден факт кој мора да овој ражалости, не? Студент сум на медицинскиот факултет во Скопје, прва година, и овде кога доаѓам по втор пат, навистина е убаво. На нашиот факултет може би има планинарско друштво, а може би и јас сум крив што не сум се распрашал. А иначе тие акции меѓу младите се, така да кажам, посебно слаби, затоа што еве гледате самите овдека, има малце слаби, малце млади луѓе. А може би и постоја такви планинарски друштва, меѓутоа незаинтересираност е голема кај младите, па и посетат е слаба. А мислам дека и понатаму ќе доаѓам, бидејќи и овдека е многу убаво, можем на мир да се учи, ако се има испити.